Беше тоа на 6. април 885 година, кога починал Свети Методиј, кој заедно со брат му Кирил е основоположник на всесловенската писменост. Со само 20 години, Методиј, син на богатото семејство на Лав и Марија, многу млад се стекнал со слава во византиската армија и веќе бил познат и на царскиот двор во Цариград. Бригалничката мисија на Методиј била да воспостави ред и да го наметне духовното и културното влијание на Византија кај словените струмјани од источните краеви на Македонија. Методиј го управувал Словенското кнежество 10 години од 845. До 855. година. На 6. април 1896 година во Атина почнале првите современи Олимписки игри кои биле организирани од страна на французинот Пиер де Кубертен, председател на Меѓународниот Олимписки комитет од 1896 до 1925 година. На игрите кои завршиле на 14. април учествувале 484 надпреварувачи. На 6. април 1941 година, во раните утрински часови, покрај останатите југословенски градови, нацистичкиот Луфтвафе го бомбардираше и Скопје. Загинаа над 50 скопјани, поголем број беа ранети, а градот претерпе значителни материјални штети. Во попладневните часови во Скопје влегоа првите германски воени трупи, а за неколку дена беше окупирана и цела Македонија. Беше тоа на 6. април 1941 година, кога е роден Иван Бетјарев, српски филмски и театарски актер кој има македонско потекло. Родителите на Бетјарев потекнуваат од Македонија. Татко му Георги пред Втората светска војна дошол во Белград, а мајка му Радмила со потекло од Гевгелија во Белград дошла 1945 година. Татко му на Иван пред војната го сменил на српски своето презиме во Бетјаревиќ, но по Ивановото раѓање повторно го применувал во Бекјарев, затоа што така се презивал Бошко Бекјаревик, шеф на Белградската специјална полиција, која соработувала со германците во текот на војната. На 6. април 1991 година во Прилеп почнал првиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Беше тоа на 6. април 1997 година, кога почина Никола Минчев, кој неслучајно се бројува меѓу најотговорните државнополитички функционери на Република Македонија. Бил член и подпредседател на владата на Република Македонија, подпредседател на Собранието на Република Македонија, член на Сојузниот извршен совет, председател на Извршниот совет на Собранието на Социјалистичка Република Македонија, член на Советот на Федерацијата, на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија и на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија, на Политбирото и на Извршниот комитет. Повеќе од една деценија Никола Минчев бил на функции во Федерацијата. Беше член на Сојузниот извршен совет и ги извршуваше функциите министер за финансии на Југославија и директор на Сојузниот завод за стоманско планирање. Функцијата председател на Собранието на Република Македонија ја извршуваше со голем успех од 23. септември 1968 до 6. мај 1974 година. Беше тоа на 6. април 2019 година, кога умре Билјана Беличанец Алексиќ, македонска глумица и политичарка. Беличанец е родена на 25. јули 1973 година во Скопје. Во 1997 година се вработила во Драмскиот театар Скопје. Досега реализирала бројни главни и споредни улоги во повеќе театарски проекти во Драмскиот театар и други институции и проекти. Во 2012 година го добила признанието Мајка Тереза. На 6. април 2019 година била пронајдена мртва во стан во Скопје. Според полицијата се работело за самоубиство.